О, твојата сјајна кариера. Благодарам, Маријанке Миловски ќе ви одговори. Никола Нумовски беше ова. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Прашањето го слушнавте. Малку полого, немавме можност да го скратиме, затоа што... Да, дивидата Тимпера, раздали па влади. Сега треба ја да се судрам со Валентина, за он мене ми дели комплименти. Мислам, мене ми е смачено цела оваа хипокризија. Мислам, денеска... Знаете, ја бев активен у ГДОМ и денеска го слушнав образложението зашто протестирам и другите на Сорос невладини организации одбиле да, да дојдат во Европската унија таму во... да не седнат на иста маса. Поради безбедностни причини откажа на следбата, така беше официјално. Не, официјално е затоа што не сакале да седнат на иста маса со Александар Пандов, затоа што ние од ГДОМ сме проповедале фашизам, не знам што, ти реков ми рече 350 глупости. Меѓутоа, вистината е дека на масовните протести на ГДОМ, кај што има огромен процент на население, кои се 1:5 у суштина у однос на протестите што се од страна на опозицијата организирани, немаше ни еден единствен инцидент, нити едно единствено сквернавење на некаков објект или некаков повреден полицаец или не знам што. Сето тоа, целата таа маса на луѓе, поготоа на последниот овој што беше пред собранието протест на ГДОМ, имаше некаде околу 60.000 луѓе дведо, немаше апсолутно никаков инцидент. И сега они се... Што би скранавале вие? Би требало сами против себе? Не можете тие... Спомени се за тоа. Зашто воопшто да скврнавим? Зашто и они да скврнавим? Тоа го нарекувате скврнавање, тоа за да обоите нешто, што би обоиле? Видите, обојувањето е скврнавање. Значи, они сите бронзени споменици, што ги оштетило. Значи, сега чистењето подразбира семињање на бојата со хемикали. Семињање на бојата со хемикали ја уништува патината. Патината значи дека бакарот, односно бронзата од оздола, ќе се појави у изворна форма, не третирана онака ни уметнички кој што правим. Тоа значи ќе треба одново да се направи. Тоа кошта. Значи, која кажава дека ќе штетите се околу 200.000 евра до сега за сите овакви, тоа е точно. Ако не исхочи и повеќе. Чувствувате вина вие, што протестирате, што бојувате заради дополнителните средства што треба да се вложат за да се остранат тие штети? Микрофонот само се. Како прво, јас морам да кажам, да, јас сум учесник на протестите, редовен. 8-2 дена не дојдов. Јас не сум учесник на протест кој што го организира опозицијата. Значи, јас сум таму заради своето критичко мислење и заради тоа што овака, како што ги проценувам работите, ги проценувам и излегувам заради тоа што сметам дека состојбата не е така како што јас мислам нека треба да биде. Не, прашав на почетокот, членови сте на партија? Јас не сум. Значи, како прво, мене ми пречи што исто така анблок се ставаат сите оние луѓе дека опозицијата ги организира. Организира или ги, мислам, може би ги мотивира, да, со борбата, нели, против, нели, да се разјаснат работите во оваа земја. Во таа смисла, јас не би сакал да зборувам многу ниту за ГДОМ, ниту за СДСМ, бидејќи мојата професија историја на уметноста е тука, ако ми дозволите, тука ќе се задржам. Моите политички ставови во смисла на изразување став во јавниот простор, не партиски ставови, тоа е сосема нешто различно, се такви дека како граѓанин имам право да го искажам со сопствената незадоволство. Многу често, за жал, и новинарите го прифатија тој збор, се зборува за сквернавење. Морам да кажам дека не само збор за никакво сквернавење, заради тоа што сквернавење значи тоа е поем кој доаѓа од религијата и значи поништување или наштетување или на нешто што е свето. Ако на тие што го потребуваа зборот сквернавење во негативна конотација, портата Македонија, која патем не е порта, туку е лак, архитектонски зборувано, го одржува тоа како светост, тогаш за нив е сквернавење. За мене не е сквернавење, бидејќи не станува збор за свет, за ништо свето, врзано во религиска смисла.
Значи има ли светот нешто освен во религијата? Друго што се... Не, не, терминот скверновење произлегува од христијанската, односно од религиската терминологија. И така лесно преземање на термини од една област во друга е истиот случај како што и преска реагирав околу, нели, излекувањето од еден историски контекст на едно архитектонско дело и ставање сега тука и правење спорува со денеска. Значи, тоа е тоа што е најпоразително во нашата култура, воопшто и особено во нападите или аргументацијата, кога се преземаат поими кои или не се знаат што значат, или се употребуваат намено за да се извитопери сликата. Значи, бојењето на објектите е една форма легитимна на изразување на задоволство. Односно, несогласување с некои политики. Тоа што мене ми е чудно, навистина што ми е скоро неразбирливо, да кажеме, за страната која ги осудува овие бојења, е дека никој, или барем јас не слушнав до сега, не најдов на текст, а во кој, например, ќе се праша тој што го пишува текст или ја дава таа изјава, добро, зошто, што е тоа што овие луѓе ги натерало ова да го направат? Мислам дека е очигледно дека никој таму од ќеф не фрла боја. Дека никој не ужива во она хедонистичка смисла. И тоа што мене ме запрепастува е дека тоа е недиалектичко мислење. Тоа е она мислење кое против кое јас се борам. Заради тоа што треба да се препознае, особено зборам и за првата, втората и третата вечер. Од почетокот на протестите. Значи, онај кој не бил меѓу луѓето таму, не може да ми зборува или да ми докажува дека таму немало гнев. Насобран гнев. Очигледно, премногу насобран гнев. Во оваа смисла, знаете, Сања Раджинович, председателката на Асоциацијата на архитекти на Македонија, скоро објави еден текст во кој објаснува зошто се бои. Заради тоа што бојањето во оваа фаза сега е крајен чин на свртување на внимание на известни политики, кои не се проблематизираат заради самите политики, туку заради губењето на демократскиот систем на одлучување и решавање за заеднички работи. Кемиловски премногу рече, кој ќе дојат на власт, нека праша сакаат. Не е поентата во тоа. И тоа е најлошото што на Македонија може да и се случи. Да дојде СДСМ и не знам која друга партија и што сега да ги руши зградите. Тоа е штетата што е нанесена со овој проект. Заради тоа што тие не говорат во заедничко, значи во име на сите нас. Се извинувам, јас не сум ниту од ВМРО, ниту од СДСМ. Јас не сум христијанин и тогаш зошто јас морам да го гледам крстот и ден и ноќ? Например, јас сум христијанин и сакам да го гледам. Затоа досега немаше крст таму, не заради атеистите туку, заради тоа што да не зборам, нели, за муслима, значи припадниците на исламот, да кажеме. И на други секти кои постојат, нели, како да кажам, со устав, не барам одговор, религиски конфесии. Од овие се религиски што ги споменува Сорос, сектите што Не, ја не би сакал да политичкиот вулгаризам со расфрлувањето на термините соросоиди и се такви, тоа немојте, тоа не, ја тоа не го потребувам. Комуњари и така натаму и така натаму. Значи, јас сум граѓанин на оваа држава. Не сум етнички македонец. Јас сум граѓанин на оваа држава. Мојата лојалност кон оваа држава се проследува само на тоа што јас го работам и како го работам. Од тука... Плакате даноци. Например, пред се, земање фискална сметка, во само послуга. Да, освен. Не, може, али не ли следа сам си. Мегутоа, не ставам зборам. Значи, мегутоа, знаете како, граѓанскоста, не националноста, е она што се пробуди тука. Во овој месец. Значи, јас размислам на тоа како граѓанин, чија некоја територија е запоседната не со стиловите, не со објектите, не со скулптурите, туку со дезавуирање на цела една процедура тоа да се случи. А конечно, знаете дека Уставен суд одлучи, нели, го стопираше градењето на Триумфалната капија, таа продолжи. Понатаму, спомениците на Анумовски е во право, овие споменици, одлука за подигање на вакви споменици се го носи собранието.
И тие се сите дивограби. Мислите на спомено бележија, да, законот за локална самоуправа. Не, овие споменици што се во Централното градско подрачје требаше да бидат, значи, донесени во собранието. Тоа е според законот, не е според СДСМ или според комунјарите. Споменици е надлежна собранието, спомено обележија, статуја на локална самоуправа и ги префрлија. Така што во центар не може бадентер да има. Така сам, е. Се... Тоа е тоа што, на што граѓаните реагираат. Значи, тоа е тоа што ние реагираме, или јас лично реагирам на дезавуирањето на демократските процедури. Дезавуирање на демократски процедури подразбира автократија. Кратко да го прашам господинот Камиловски и вас. Во присушкувањите материјали, многу малку уметници имаше. Не сте важни или не доаѓате во допир со тие, или па селективно тие што ги пуштаат? Јас да бидам искрен, не сум ги слушал прескушувањите. Добро, ме информирасте кои биле, што биле? Не сум информиран воопшто. Чим е нешто набавено нелегално. Второ, долго време сум работел во маркетинг, знам како се прават монтажи и сите тие работи. Мислам, сме правила, сме фейкувале све и се и се што кога сме правиле реклами, нели? Ставивме дури и чудовиштото од Лох Нес во Охрид го ставивме. Значи, тоа се нелегитимно набавени, као такви они се подложни на едитирање и секој нормален суд ги отфрла тие работи. Меѓутоа, као пропагандно средство се одвратно корисни. Јас ги слушав сите. Меѓутоа, не можам да одговорам на што прашам, бидејќи не сум ги слушал сите, мислам ги имам сите објавени. Колку објавени? Не знам милион, колку, не сум ги слушал сите тие други, така што... Може би има, сигурно има. Не можам. Во папки на уметници им дадоа нешто или не? Не се, јас, на новинари им дадоа? На новинари дадоа, на уметници не. Ага. Мислам, идете, предпоставувам дека не сме интересни, како фела. Не, зошто не би били интересни? Ако маркетнички зборуваме, ако ги има на рачките телефонски, на објектите, конкретно е му се јавува некој на господинот Камиловски. И па, конкретно не би се јавува, чекайте, полека, ово иде у етер, мислам, ми се јавил. Знам, меѓутоа 90% од луѓето ќе го исачат тоа што го кажавте, и утре ќе кажат, е, Камиловски вака или онака. Значи, тоа е тоа едитирање што ја викам. Ако кажам јас кучето на комшијата многу лаја ќе го убијам, избришите го кучето, ќе добиете комшијата многу лаја ќе го убијам. Че во таа смисла, бидејќи не ги знам сите телефонски, не сум ги слушам сите телефонски разговори с мене, не можам да одговорам. Добро, може би и вас ви има и на вас нешто ви дале, па не сте се договорили со цената се. Зборувам за да го ослободам од сомнеж од не, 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 видите, не викам за сомнеж, не се сомневам во вас. Само ви кажувам како функционира у маса кога ќе се кажат вакви работи. А добро, за тоа се сложуваме. Тука е проблем. За тоа се сложуваме што прифаќаме да зборуваме во јавен простор. Секој може да измонтира се. Апсолутно. Зашто јас инсистирав, викам, реков, ако идемо во живо, во реч. Живо тема работа. Исто, мене ми се случило да ме едитираат. Сум идел со снимени овакви интервјуа, па после да се тоа... Прештима, па искача... Не сум го правил тоа до сега, па се надевам. Не се надевам, верувам, ако до мене станува, само за мене збор. Ме интересира околу аболицијата, кој е ваше став. Зошто? Дом против аболицијата. Дом? Да, против аболицијата. Вие исто против аболицијата. Што е, има и други бара, меѓутоа тоа е суштината и тоа го... Кога е поди гнева, таа иницијална каписла, дополнително го... Ако вие протестирате за аболиција, ако вие протестирате, зашто сите пред резиденцијата на председателот не протестирате, затоа што тој е изборот. Тој ја направи аболицијата. Ниту собранието, ниту Бихачка, ниту зборуваме, формално зборуваме. Ниту ВМРО ДПМ, ќе речем зградата, не е символиката, ја тргам на страна. Зошто тогаш сите заедно не ја протестирале кај председателот? Затоа што ако вие протестирате против аболицијата, без разлика што тоа го правите, например, не се согласувате со аболицијата на Заев и на луѓето што се прислушувани. Тогаш, Заев го аболирал Јорги Иванов, председателот. Не го аболирал, не се аболирал сами од себе или подпредседателот или секретарот, Оливер Спасовски. Сам, тоа лицемерие што го рековте вие, не е лицемерие, ова е абсурд веќе, не знам. Пред малку имав некој коментар. И сам и Семејо Бекет и ЈНЕСКО може да ми позови. Тука се случуваат работи што јас не можам, е, помогнете да ги разберам. Се случува нешто што никој од нас не сака да си го признае.
А тоа е дека ние ги немаме сите информации. Значи, денот на председателот започнува со брифинг од Државна безбедност. Значи... Сакам да кажеш дека ние сме како андерграунд филмот, долу сме сите и некој не рани само како Мики Манојович. Значи, тоа вашата колешка Мирка Велиновска што го напише дека председателот пресекол можност, сериозна опасна, голема можност да дојде до граѓанска војна пред се меѓу нас македонците, тоа е точно. Значи, ја во почетокот и дом никој не знаев зашто е таа аболиција и бевме љути за тоа што тука се аболицира и Зоран Заев и Верушевски и сите кои отпочнава оваа работа. А некој за аболиција на криминал не се согласувате? Тоа вие чекате човек. Меѓутоа после кога го прочитав, кога се информирав, навистина постоел тој план за апсење на високи функционери од владата. И тоа е точно, тоа нормално немало да пройде лесно, веројатно ќе дојдело до сериозен судир, пошто имало поделеност во оние кои биле склони кон опозицијата и оние делови во МВР биле... Спречи, ако се уапсеше некој од власта, понадок на специалните аналитици, ќе имало протести големи? Не протести, вооружен судир спречал. Јас немам достап до такви доверливи информации. Јас колегата се повикувам на интервјуто на Мирка Велиновска, кое беше јавно објавено, и мои приватни контакти кои ми потврдија дека тоа во 95% точно. Да, ја немам достап до доверливи информации кои му се брифираат на председателот, ниту имам доверливи пријатели да ме информираат, да ме брифираат мене за тоа. Меѓутоа, навистина, ни мене не ми е јасно зашто ГДОМ со нивните протести не се придружија кога протестиравме пред резиденцијата на председателот. Не ви дозволува таму затоа што има многу странски амбасади и нема никога да пуштат таму. Токму станува збор за тоа што вие добро го поставувате прашањето. Едните се против овие, а едните се против оние. Заедно, сите сме против аболицијата. Прашањето, да бидам конкретно, зошто се однесувате како политичари? Ако сте уметници, ако вие интегритетот уметнички пред се, зошто дозволуваме... Еве, дозволуваме јас и новинари да не повлече некоја и да фатиме страна. Знаете зошто? Затоа што дали ако на пример некој ќе биде вулгарен ќе ги постави прашање. Ако не ви даде пари за да го направите мостот, дали ќе протестирате со ГДО? Да, ќе ги поддржав колегите што градат. Ако на вас ви даде пари со ГДО ќе протестиравте? Видете, мене никој живот не ми дал пари. Пари. Заработал пари. Зборам вулгарно реков, значи, ви го постави некој прашање. Значи, видете, постојат времења, постојат состојби во кои граѓанскоста се поставува над нашата професионалност и над нашиот приватен живот. Значи, постојат некои работи кои се повисоки како интерес за мене кој е член на оваа заедница која се вика Република Македонија. Значи не, вие не верувате во лапорлатизам, уметноста само за себе. Тоа не. Не знам во кој контекст ја не лапорлатизам. Не знам во кој контекст се мешате уметноста со ова, меѓутоа тоа што сум ја наставник и тоа што сме сторчен уметност. Во еден момент, значи престанува да биде важно и јас излегувам улица како граѓанин, значи граѓан, граѓанскоста е над се, дури е според мене и според уставот на Република Македонија над национално. Слушајте Ноќен експрес, не прислушувајте. Посвети се на вистинската љубов и уживај во неа. Делукс од Елит.